По повод големиот ден, кога пред 66 години македонскиот народ го започнал вооруженото востание против фашизмот, претставници на повеќе државни институции положија цвеќе на партизанските гробишта во Скопје. Им беше оддадена почит на сите кои загинале за време на борбата со окупаторите на Македонија. Присутни беа и некои од преживеаните борци, кои, иако биле ученици, се вклучиле во востанието. Организиравме партизанските одреди, собиравме муниција, како ученици се учевме да пукаме и знаевме да пукаме, дури и на митролез се научив да пукам. Имале високи идеали, создавање на македонска држава. Фашизамот низ цел свет хараше и ние сакавме нашата земја да се ослободи, заради тоа што Македонија никој пат не беше слободна. Првото востание е 903 година, а после нашето востание што го кренавме со целиот народ и ние ја ослободивме, партизаните заедно од партизански одреди, па станавме војска. Горди сме што сме живееле во тоа време и што создадовме држава не донесена на чинија, туку со стотици и илјадници жртви. Али она што беше идеал на Македонија, тоа се оствари. Сега нека не следат нашите генерации, ова што сме го создале парче слободна земја македонска, нека да се дочува. Сепак имаат чувство дека полека се заборава нивното дело. Апсолутно дека забораваат луѓето што било вчера, а тешко на тие што забораваат и не знаат, не го познаваат своето минато. Тие пак не го заборавија својот тогашен главен командант, генералот Михајло Апостолски, на чиј гроб исто така положија цвеќе заедно со дел од државните делегации.